Почитувани гости, почитувани присутни, добро вечер. Дека Прилеп е авангарден град, покажуваат и младите луѓе што денес го организираат ова специјално шоу, денес во нашиот град, и тоа не само од нашиот град, туку претставници на фризери, бербери, козметичари, ги има од цела Република Македонија, што дава уште поголемо значење на овој спектакуларен настан што денеска се случува во нашиот град. Се надевам дека ова ќе продолжи во иднина, во следните години ќе продолжи и надвор од нашите граници, надвор од балканските граници, ќе има европски начин на делување на оваа организација, овие млади дечки ентузијасти кои што самостојно се организираат без никој да им рече, без никој да им спомне, самите тоа го направија ова денешно шоу, што е за почит и што е за поздравување, затоа што ретко се случува на ваков еден начин. Тоа го покажува дека нашите авангардни и ентузијасти од нашиот град, кои што го имаат еден од најдобрите, најмодерните занаети во денешницата, тоа го покажува што убавината и трендот на модата се секогаш приоритетни. За среќа, тоа нашите луѓе го посакуваат. Јас, како градоначалник на Прилеп и општина Прилеп, секогаш ќе им излегуваат во пресрет и ќе имаат секогаш максимална поддршка за сите своји проекти што ги имаат, понатаму да биде се подобро и подобро остварливо. Сакам во оваа пригода да ги поздравам сите учесници на ова денешно специјално шоу и го прогласувам денешното шоу за отворено. Благодарам. Пред се, добре дојдовте на првото издание на Прилеп Спешл Шоу. Велам прво затоа што ова веќе докажува дека ќе стани една огромна традиција и ќе прерасне во едно балканско, а можеби и во европско шоу. Како што спомна и градоначалникот, со помош од сите страни, ветуваме дека ова ќе прерасне во традиција. Вечерва се собравме буквално фризери, бербери, козметичари од цела Македонија, значи ЕСНАФО денеска чука со едно македонско срце во центарот на Прилеп. Ова е настан кој прв пат се случува на оваа територија, ова е настан на кој имаме вкупно 200 учесници кои се сите врвни професионалци, секој во својата сфера, секој во својата бранша, секој во својата фела. Имаме 12 групи, сите се од различни градови, ќе се претстават со своите шоуа. Темата на ова шоу е, како што знаете, All Around the World, насекаде низ светот, и така секоја група ќе се претстави со една светска метропола. Сето ова ќе го документирате и ова ќе остани за една историја, како еден убав спомен за Прилеп и за цела Република Македонија. Се има надеж во фризерството, може да се работи секој еден, но сепак треба да има доверба во себе, а и не е само довербата, треба да го бива, треба да има дарба и ред други работи. Има во фризерството и добри страни и лоши страни, али сепак за мене фризерството претставува иднина во животот. Планирам да бидам успешен фризер, сепак се надевам дека ќе го успеам тоа во мојот живот. Па, кога ќе завршам училиште, прво сакам да продолжам на курс, па потоа, ако научам доволно, сакам да отворам фризерски салон. Доаѓаме од Велес, го претставуваме Лас Вегас. Го одбравме како еден град, имавме добри идеи и креации. Дојдовме три колешки и еден колега со нашите модели. Доаѓаме од Кичево, ја претставуваме светската метропола Њу Јорк. Пет колешки со девет модели, најнови трендови, и тоа е. Па, нормално, малце возбудена сум, како и сите други. Па, би требало, како и сите што се надеваат да освојат прво место. Дадовме сѐ од себе, ја употребивме целосната наша креативност. Битно е дека ќе се забавуваме и ќе учествуваме.